Отворен на 1 ноември 2012 година, денес по една година работење на фабриката Прогрес во Скопје, можеме слободно да кажеме дека годината завршуваме со 158 производи на нашата палета од четири портфолија. Првиот бренд, тоа е брендот Чај Маса, што имаме 23 чаеви, од кои 10 конвенционални, 10 органски и три витамински чаеви. Вториот бренд Данка, тоа се житарки, од кои имаме пет органски житарки, цереали, девет велнес, две детски, кои ќе пласираме до крајот на годината, и на крајот на годината ќе излеземе со четири органски барсови и четири конвенционални барсови. Брендот Хелиос, тоа се хомеопатските лекови, и на денешен ден имаме 103 вида, односно 103 производи, од кои се 26 монокомпонентни, шест поликомпонентни, кои се веќе наоѓаат на пазарите во Република Македонија, до крајот на годината во украинскиот пазар и пазарите во Руската Федерација, се надеваме дека во првиот квартал во 2014 и во сите бивши југословенски републики. До крајот на годината ќе биде подготвена и портфолио од 80 нови хомеопатски лекови, како галенски производи, и се надеваме после завршување на регистрациониот процес во првиот квартал во 2014 ќе имаме и нашите аптеки и во аптеките на постоечките пазари. Вториот бренд, тоа е брендот Баксан. Се извинувам, четвртиот бренд, тоа е брендот Санвит, тоа се витаминско-минерални препарати, кои имаме 14 видови во портфолиото, од кои шест конвенционални витамини минерали и шест органски витамини минерали, кои до крајот на годината ќе бидат, се надеваме, на македонскиот пазар, понатаму и на останатите пазари кај што е Прогрес присутен. Во идната година исто се подготвуваат и уште шест хербални препарати и шест биохербални препарати. На денешен ден Прогрес го има во Република Македонија, Руската Федерација, Украина. До крајот на годината ќе не има и во Србија, Босна и Херцеговина, Хрватска, Албанија, Косово, Словенија, а еве се спрема и една прва испорака во Австралија. Прогрес има регистрирано свои компании во Киев, Украина, Мелбурн, Австралија, Њу Йорк, Америка, во Москва го користиме претставништвото на САД во Скопје, во процедура регистрација на компанијата во Сингапур. Како што гледате, Прогрес се труди да биде интернационална компанија и да има секаде. Денес Прогрес брои 80 вработени. Со план таа бројка до крајот на годината да се зголеми за уште пет нови работни места. Како што кажавме, денеска, непосредно пред оваа пресконференција, се отвори првата специјализирана хомеопатска аптека во Скопје, во Македонија, во нашиот градски трговски центар. Оваа прва година беше, ако можам така да се каже, подготвителна година. Бидејќи во овој бизнис, со вакви производи имаме период на сертификација и регистрација на производите, кои земаат подолг период на активности од административен карактер и за официјализирање на присуството на компанијата на постоечките пазари. Имаме големи планови и се надеваме дека во идниот период ќе ги постигнеме со заеднички сили на сите вработени во Прогрес. На крајот сакаме да ве информираме и следното. Во крајот на месец октомври оваа година, акционерите врз основа на анализата на оствареното и плановите и целите на менеджментот на Прогрес и заклучоците и условите на работење со помошта на Владата на Република Македонија и сите државни институции на Република Македонија, акционерите донесоа одлука Прогрес да влезе во инвестиција на втората и третата фаза на фабриката. Буџетот за овие две фази е околу 115 милиона евра. Планираме да запослиме од 150 до 200 вработени во следните две години. Втората фаза е комплетна фабрика за хомеопатски препарати и производи во три форми: тврди, течни и полутврди, шустерови соли, пачови капки, како и хомеопатска козметика базирана исклучиво на природни субстанци од нулта производство, примарно, секундарно и терцијарно производство. Овој дел на инвестицијата е околу 7 милиони евра, вклучувајќи ја технологијата на нашите партнери Хелиос, Англија. Третата фаза е фаза на градење и приспособување на постоечки објект за откуп, обработка, стерилизација на репроматеријали и суровина, потребни за нашите капацитети за чаеви, цереали, вклучувајќи одгледување и откуп на исти. Оваа инвестиција е околу 8 милиона евра, вклучувајќи ја технологијата на нашите германски консултанти. Имаме период од 4 месеци на ревидирање и до подготвување на веќе постоечките проекти и технологии и веќе во април месец 2014 ќе ги поставиме темелите на новата фабрика, која би требало да биде готова до крајот на 2014 година на постоечката парцела во зоната Бунарчик 1 во Скопје. И на тој начин ќе се заокружи целиот циклус на проектот кој го имаме планирано за поконкурентни, високо квалитетни производи за сите пазари кои се веќе освоени и ќе бидат освоени од Промис. Верни на природата, посветени на здравје. Ви благодарам.